Јас сум Милосав Милошевски, а во деминитив, во сеќавање на мојот погинат вујко, ме викаат Савче. Иначе, ова е моje излагање после 6 години. Пред 6 години, во архивата кај мене, тоа го најдов, од ова место држев проповед. Еве сега, со една одредена доза на зрелост, достоинствени години, со посебно задоволство ја примив поканата од брат Данило и еве ме пред вас. Когај човек го добива еден од најголемите удари во светот, во животот, кога не може да се соземе, чекај, како можеше ова да го направи мојот најдобар пријател, мој осведочен пријател, да ме предаде, подмукло да ме издаде, да ми преземе све што е мое, а ја толку многу му верував. Срцето мое на дланка и бисерите на мојата душа му ги дадов, а со што ми одговори? Одговорот на ова ќе се најде во Псалм 55, 12 и 14 стих. Јас подоцна ќе го прочитам тој псалм, али сакам да дадам еден мал увод. Уствари, пренесен со народен јазик, тој псалм е искажан преку еден афоризам на Калил Џибран, кој што рекол: кога ме погоди куршумот не умрев, умрев кога видов кој пука. Во литературата, и тоа на класична литература, секој пат на почетокот на книгата има пролог. Тоа се мали цитати од свети книги, од некој мудрец што кажал, и преку тој цитат може да се наслути што ќе биде содржината на тоа книжевно дело. Така, во Воскресението Толстој ставени се 3 цитата од Библијата. Ставено е 2 цитата се од Матеј, Матеј 17:21, кој вели: тогаш пристапи кон него Петар и рече: Господе, колку пати ако сгреши мојот брат да му простам? До 7 пати? Тога Исус му рече: не 7, туку 7 по 70. Вториот сегмент е Матеј 7:3. А зашто гледаш раска во окото на твојот брат? Не ли гледаш гредата на своето око? На гробот на Гоголј стои напишано: смејте се на моите горчливи зборови. Пророк Еремија. Во книгата на Меша Селимовиќ Дервиш и смрт, на самиот почеток, како еден вид пролог, даден е цитат од Коранот. И тука пишува вака: ги повикувам за сведоци мастилото и перото и она што се пишува со перото. Ги повикувам за сведоци несигурната темнина на приквечерината и ноќта и сето она што ќе го оживее таа.
Ги повикувам за сведоци месечината, кога се зголемува и зората кога забелува. Ги повикувам за сведоци судниот ден и душата што самата себе си се кори. Ги повикувам за сведоци времето, почетокот и крајот на се, зашто секој човек секогаш е во загуба. Второ, напишал Мак, сите патишта водат до една точка – разочарување. А на почетокот на романот Ана Карањина пишува: сите среќни семејства личат едно на друго, а секое несреќно семејство е несреќно на свој начин. Да бидеш среќен треба малку, а да бидеш несреќен 100 пати помалку. Дали човекот секој пат е во загуба, како што вели Коранот? Дали сите патишта водат до разочарење? Што мислите? Луѓе кои што доживеале духовен успон, значи човек кој има духовна култура, и тоа длабока духовна култура, чврста и непоколеблива вера и морална постојаност, веднаш ќе ви рече, не е тоа така. Мартин Хајдегер рекол, животот е чекалница на смртта, а луѓе кои што имаат длабока духовна култура ќе ви речат, не, животот е чекалница за вечен живот. Вајској рекол дека животот е агент на смртта. Не, животот е агент на вечниот живот. Тоа е оној патоказ кој што ние мораме да го следиме во оваа долина на солзи и тага која што се вика живот. Кај тие луѓе кои што доживеале духовен успон, има една песна која е операбилна во секој еден момент и која што вели: кога си сам и кога ти е срцето скинато, се што ти требе е тој, Исус. Кога си збунет и кога душата ти е во модрици, се што ти требе е тој. Тој е стена на твоето спасение, тој е оној кој те чува низ тешките времиња. Кога е твојот пат несигурен, неговата љубов ќе те води и мир ќе најдеш. Ни својот живот, низ радост и низ солзи, се што ти требе е тој. Тој со големота напишано. Ја во мојот живот не знам од кого има повеќе штета, од пријателите или од непријателите. Затоа Боже благослови ги едните и другите. Ние немаме непријатели, ние имаме сурови пријатели. Дали Псалмот 55, 12, 14 може да се најде и на други места во Библијата како едно упатство. Чувајте се од оној кој ти е пријател. Затоа што не е сигурен. Јас на памет многу не се сеќам. Зоране, го имаш ли пред тебе Псалмот? Прочитај го, те молам. 55, 12, 14. Да ме беше навредил непријателот мој, тоа би го поднал. И завидливецот мој да се беше покажал силен, и јас ќе се сокриев. Со кого сме јале леп заедно и сме оделе заедно во Божиот дом. Тој ме издаде. Тој со кого што знае се за него и он се за мене, она интимус што се вика. Тој ме предаде. И што вика сега Библијата? Ајде да видиме. Еремија, 9 глава, 4 до 6 стих. Пазете се секој од пријателот свој
и не доверувајте се никому од браќата своји, зашто секој брат му става сопка на другиот и секој пријател разнесува клевета. Секој го лаже пријателот свој, вистина не говорат, го научија јазикот свој да говори лага, се трудат да прават зло, насилство врз насилство и измама врз измама. Не сака да ме познаат, вели Господ. Во Михеј, 7 глава, 5 стих, вели: нема веќе верни луѓе на земјата, нема праведни меѓу луѓето. Сите кројат сплетки за да се пролеат крв. Секој му става на брата си стапица. Не верувајте му на другарот, не подпирајте се на пријателот. Пред онаа кој лежи во твојата постела не отвараја устата своја. Елен Вајт во Копнежот на вековите вели: о, како често оние кои се сметаат за пријатели на човекот и кои копнеа да му ја покажат својата верност, се во стварност негови најопасни непријатели. Анте Поповски вели: долу, по полено, по врбацине до срцето, се е така и ног и нож плеки забиен. Не ме уплашија векови со нож од туѓа рака. Ме плаши час од рака своја в плеки. Макијавели вака има кажано: секој со кој си близок еден ден ќе те сруши. Чувај се од пријателите. Непријателот не е толку опасен зашто е далеко. Пријателот е права опасност. Бидејќи ти е близок, во секој момент мечот негов може да се најде на твојот врат. Има една басна која што сум ја слушнал кај Фредерик Милер. И таа басна вели вака: еден ден во шумата се собрале сите животни, расправајќи кој е од нив најопасен. Мечката рекла: јас сум најопасна. Со еден удар на шепата јас можам човека да го убијам. Волкот рекол: јас сум најопасен. Јас за 1 минута 10 овци ќе заколам. Рисот рекол: јас сум најопасен. Го напаѓам човекот во очи со канџите и после тоа го убивам. Сето тоа го слушала змија, која што околу се шуњала, и кога и досадила ова надпреварување вербално, дошла до мечката, ја гризнала за ногата, бидејќи била змија отровница, мечкава паѓа и умира. Сите животни се разбегале. На едно дрво гледала мајката верверица со двете незини малечки верверичиња кои се треселе од страв и им рекла: видовте ли, ете кој е најопасен? Најопасен е оној кој се влече и кој се лигави. Оваа басна зборува за многу нешта, преди се за меѓучовечките односи. Од осведочените непријатели, многу се поопасни блиските пријатели. Но постои уште една важна мисла во оваа басна. Таа зборува дека човековиот најголем непријател е прикриен, да се крие и чека момент кога ќе ве касне. Чарлс Буковски има кажано: вие ми се смеете зашто не сум како вас, а јас ви се смеам зашто сте сите исти. Зашто ова го ни се случува? Дали ние се доволно познаваме? Ако земете структурата на личноста на човекот, човекот има 4 профили: физички, емоционален, ментален и духовен. Во идеални случаи,
Тие 4 субструктури се во рамнотежа. Меѓутоа, ние секој пат кај човекот ја гледаме физичката димензија. И за некого викаме, знаеш што, он е прекрасен човек. Види го каква насмевка има. А насмевката може да биде и природна, она од срце насмевка. Може да биде вештачка, може да биде резервна, може да биде сарданска насмевка. Она лекарите што го викаат ризус сарданикус. Гледаме и се лажеме на нивните маски, а секој човек има по 50 маски. Маска за црква, маска за во продавница, маска за пријателот, маска за самопослуга. И секој покажува лажен алтруизам, лажна филантропија. И ние викаме прекрасен е овој човек. А ја знаеме ли неговата емоционална, ментална, духовна димензија? Не. И тогаш се чудиме, кога ќе видиме дека ама како можеше ти ова да ми го направиш? Па толку тебе ти верував, ја толку тебе те сакав, те ценев, те почитував. Па зар го заслужувам ја ова? А што очекуваме? Се знаеме добро. Ако земете па структурата на личноста, малце подлабоко, тука имаме 4 субструктури. Тука е нашето его или јас. Тука е алтер егото или второто јас. Тука е идот или нагоните, страстите, желбите, барањата, амбициите. И тука е совеста или суперегото. Знаете што напишал оној чешки комичар Лец, рекол: јас сум најпаметниот, јас сум најинтелигентниот, јас сум наједуцираниот. Јас никој пут не грешам. И знаете ли кој тоа го откри? Јас. Ете, тоа е егото. Лажното јас кој го имаме. А второто јас, или алтер егото, е тоа, кај Јунг се вика сенка, кај Гете се вика ног на темнината на душата. Во Фауст има еден сегмент Валпуриска ног и таму, во таа Валпуриска ног има ног на проклети души, така се вика. Често пати овој сегмент од личноста се вика зверот во мене. Секој од нас лежи цвер, само чека да излезе. Кај некого енергијата на активација, на излез на зверот е што така ме гледаш и готово. Побудалуј. Секој бес има градација, гнев, огорченост и јарост. Никој пат не влагајте во расправија со луѓето, не знаете кого имате пред себе. Често пати, кога ќе видиш еден лик насмеан во ред, а душата му гори, има проблеми во себе. И затоа да бидеме со секого љубезни. Тоа ќе му биде мелен за душа или пилешка супа за душата, кога со некого настапуваш во љубезност, во култура, во васпитање, со манири. Ајде да видиме примери за ова, кога се лажеме по фасадата на човекот, а не по неговата суштина, која за нас е непозната. И затоа кинезите викаат, ако сакаш да го запознаеш човека, мини го патот на солта со него. Кога во мака, во тешкотија, во солзи, ќе го осетиш неговото битие. Тога и можеш да го видиш. Или па русите па викаат, не суди за човекот додека не видиш колку му треба зверот од него да излезе.
колку му требе бесот да излезе од него. Не брзај, никој пат. Во едно германско село живеел еден многу популарен човек, се викал Јозеф. Бил модел за позитивен, за љубезен, културен човек со васпитање, со култура, со манири. Луѓето го обожавале. Децата трчале околу него, зашто секој пат во джебот имал бомбони. Чичко Јозеф, доаѓа Втората светска војна, 39 година, Јозеф го мобилизираат и го носат на фронт. 45 година Јозеф се враќа во селото, сите луѓе се престрекни, нашиот Јозеф дојде. Ќе имаме позитивна енергија која ќе се сретнеме со него. 46 година пред куќата на Јозеф запира джип со тројца амерички војни полицајци. Влагаат кај Јозеф и го вадат со лисици на рацете. Цело село се собрало, што е ова, не го даваме ние најдобриот човек од селото. Командирот на таа војна патрола извадил еден лист и им прочитал. Јозеф е воен злочинец. Тој бил командант во логор концентрациони, бил задолжен за ликвидација на заробеници. Тој лично со метак во глава ги убивал луѓето. Луѓето не можеле да веруваат. Па зар ова е оној модел на љубезен, на културен човек, вечито насмеан? Нема да зборам и понатаму. Го знаете сите оној глумец Робин Вилијамс. Те сеќавате на него. 2012 или 2014 година тој се обеси. Невероватно позитивна личност. Културен, љубезен, насмеан. Он кој ги давал неговите монодрами, како ги викаат, стендап ли ги викаат сега? Јас сум од постар датум, па не ги знам тие нови термини. Неговите представи биле продавани 6 месеци однапред. Кој ќе дошол, уште не отворил уста да каже, сите устите им биле отворени од уво до уво, се смееле. Очекувале изузетно успешен настап. Вриеле од позитива, од разбирање, од љубов. И сите викале дека благо на таа фамилија, на чие чело патер фамилија се Јозеф, ова Робин Вилијамс. Меѓутоа, со време, Робин ки излезе на бина и одеднаш го заборавил текстот. Текстот потпуно табула раза пред него. Ке се сврти и ке се отиде. Идел дома, ке се заклучи во соба и по 3 дена не излагал. Не кажувал ни еден збор, ништо. Го фатила некоја болест, која што му доаѓа анамнеза од време на време. Го фаќа и Паркинсонова болест. И он стално на жената негова и викал, имам ја терорист во глава, кој ме тероризира. Ах, да имам среќа да го ресетувам ја умот мој, мојот мозок. И од него е пренесено дека постои една реченица која ја кажал непосредно пред неговото самоубиство. Тој рекол, секој кого го сретнуваш води борба за која ти не знаеш. Ние гледаме фасадата и маските на луѓето, а што ги мачи не гледаме. И тога вели, биди љубезен,
секогаш биди љубезен. Како да ни дал порака дека љубезноста е една врста лек за ублажување на патњата, да е патњата една врста неминовност на секого. Знаел да каже, секогаш сум мислел да е најлоша работа да бидеш осамен, но не е така. Најлоша работа е да бидеш во друштво на луѓе кои те чинат да бидеш осамен. Јас долги години имав соработка со Германија и моето второ идење беше во градот Ахен. Ахен е град во кој се крунисани сите француски и еден дел од германските цареви. Богат, многу богат. И една сабота се шетам, имаше изузетно ексклузивни продавници, во кои што можевме само да гледаме, ништо друго. И на една продавница гледам во излогот 2 чаши, прекрасни чаши. Едната чаша читава, нормална, а другата чаша скршена и залепена. Залепена со златни нишки. Кој ќе видите, функционалноста на чашата, на двете чаши е иста. Можеш да пиеш. Геометријата е иста, а сепак се разликуваат. И влегов внатре, му викам на продавачот, што представува оваа чаша, скршената чаша, и колко е цената нејзина? Ме погледнал нака малце, вика, тоа е техника кинцуги. Тоа е техника на залепена чаша. Таа залепената чаша кошта 5 пати поскапо од обичната чаша. А пораката е скршено пријателство, па залепено. Кога ја држиш ти чашата, ја користи све, ама гледаш дека е залепена. Теоријата или стратегијата на простувањето е прости и заборави, за себе си највише, да не си ја мачиш душата. Ама дали ќе му веруеш на тој човек и понатаму? Зависи од духовната конструкција, од менталната димензија на човекот. Сите сме испод кожа крвави, да се разбереме. Сите ги имаме истите структурни елементи на личноста. Зависи каква ни е духовната надградба, за да можеме тоа да го видиме. И сега, јас ви зборам за резерва. Ви зборам, чувај се од пријателот свој, а секој од нас представува едно купче пепел. Некои од нас имаат дар Божји, имаме таленти. И нашата задача и смислот на нашиот живот е да на едно друго купче пепел од тие наши дарови да им пренесеме. И тоа е нашиот смисол на животот. И сега, како ќе постапиме? Како на луѓето околу нас, кои не вреѓаат, кои не се смеат, кои не сметаат за забегани, да продолжиме со нив да живееме, да контактираме, да ги поправиме. Ние не гледаме со отворени очи. Ние гледаме со широм затворени очи. Кога би ни се очите отвориле широм, би сватиле дека сите животни феномени што ни се случуваат се една обична илузија, една фата моргана, утринска роса на тревата која што со првите сончеви зраци си оди. Негош во луча микрокозма, мала, многу длабока книга, вели, племето мое спи
спие во смртен сон. Па нели вика во Ефесјаните Исус, разбуди се ти што спиеш. Сите спиеме, сите сме заспани. Ама зашто така? Затоа што местото на лагата е на престол, а местото на вистината на губилиште. Србите викат, истину реци и утеци. И така е. Сакаме ли да се разбудиме? Сакаме ли работите да ги гледаме онакви какви што се? Да не живееме во лага, во илузија. Како ќе се разбудиме? Овде, во овие 4 зида, во кои во секој од нас пребива Светиот Дух. Во нас, секој од нас. И што да правиме сега? За оние кои не повредили, кои не издале, кои не оставиле ожилци во душата, ќе им благодариме што не научила. Што е тоа? Им благодарам на сите оние кои ме лажеа, ми ја покажаа вредноста на вистината. Им благодарам на сите оние кои не веруваа во мене, ми дадоа сила да сватам колку работи за кои мислев дека не можам да ги направам, сватив дека можам. Им благодарам на сите оние кои ми изневерива и ги злоупотребива моите осеќаи. Ми помогнаа да се разбудам и да ја разликувам правата искреност од лажната и да ја разберам реченицата сите ние сме луѓе, ама ретко кој е човек. Човек со големо Ч. Оној кој што живее во рамките на 9 бисери на Светиот Дух, во рамките на љубов, радост, спокој, добрина, трпеливост, кротост, милосрдие, воздржаност и вера. Им благодарам на сите кои ме повредива, ме научива да го победам болот и полесно да се соочувам со животните предизвици. Им благодарам на сите оние кои ме искористива или излажале за било кој начин. Ме научија да останам ладен, кога се ладни луѓе во прашање и на ефтини луѓе да не им го отворам срцето, она најдрагоценото во мојата душа и срце. Им благодарам на сите оние кои ме заборавиле, ме научива да во самотија најдам сила и да ја сватам вредноста на нечие постоење во мојот живот. Им благодарам на сите оние кои ми нанесоа бол, ми ги покажаа моите силни страни, мојата издржливост и снага, и тоа да спознам запрво колку сум силен без обзир на целиот бол. Им благодарам на сите оние кои ги смејуваа моите цели, ме направива уште поамбициозен, поистраен и поупорен. Им благодарам на сите оние кои го изневерија моето доверие, ме освестива да бидам повнимателен кој е во прашање мојот живот, кој не требе секому да му го давам во раце. Им благодарам на сите оние кои себе си се нарекуваа пријатели, а тоа не беа. Тие ми покажа што еден пријател никогаш не треба да биде. Ви благодарам на сите, затоа што поради вас сум тука каде сум посилен и повнимателен. Вие ме ојачавте и ме научивте да го сакам животот, без обзир на тоа што понекогаш може да биде силно неправеден и да задава ударци од оние од кои најмалку очекуваме. Тоа не е неправда. Некои луѓе се тука да ни ги отворат очите како би полесно спознале какви не треба да бидеме. Како и да е, се ви простувам и уште еднаш ви благодарам. Тин Ујевич има една песна со која ќе завршам. Вели, другари, требаше да бидеме една војска. Идевме под исто знаме,
се колневме на еден Бог и ја повторувавме истата лозинка. Молитвата ни беше една. Патот наш беше заеднички. Вашата звезда беше и моја звезда. И помеѓу нас немаше разлика. Требаше да бидеме една војска, но срцата наши од другари беа подвоени. Вие баравте корис, а јас самоубавина. Ви благодарам.